Почитувани, без никаква дилема, општина Прилеп инфраструктурно е најспустена и најзабаталена општина во целата држава. Според листата желби, наречена Изборна програма на ДПМНЕ и Борче Јовчески, Прилеп требаше да биде чист и уреден град, со реконструирани плоштади, стара градска чаршија, амфитеатар во варош, со изградени нови улици и патишта, тротоари оспособени за слободно движење на пешаците. Или сушта спротивност на денешната грда слика на градот, што е директна последица на четиригодишното владеење на ДПМНЕ. Амфитеатарот во варош е обраснат со трева, затрупан со ѓубре, заборавен и препуштен на забот на времето. Не само што прилепските плоштади пропаѓаат од ден на ден, туку локалната власт на ДПМНЕ во 4 години не замени ниту една плочка. Слика и прилика за неодговорното раководење со градот од страна на Јовчески и ДПМНЕ е патеката на славните, поставена на Арт плоштадот пред Марко Цепенков. На патеката со години не е впишано ниту едно ново име, а со искажаната негрижа за нејзината состојба се девалвираат наши сограѓани, заслужни прилепчани и авторитети чии имиња се гравирани на неа. Посебна и тажна приказна е старата градска чаршија. Голема лага беше предизборното ветено уредување на партерот и целосна реконструкција на водоводната, одводната, електричната и кабелската мрежа, која што требаше да биде подземна. Реалноста е поинаква. Искршени плочки, дупки како кратери, од каблите на бандерите не се гледа небото, а од врвулицата автомобили и узурпирани јавни површини, движењето низ старата чаршија претставува опасност по безбедноста на граѓаните. Почитувани сограѓани, четиригодишното владеење на ДПМНЕ и Борче Јовчески ќе остане запишано во црните страници од богатата историја на нашиот град Прилеп. Ви благодарам.